26 лешникови дрвца, учениците од деветолетката Гоце Делчев денеска засадија во кругот на Елкос во Штип. Ова е уште еден чекор во заложбата за одржување на еколошки здрава и чиста средина. Елкос Груп како компанија која досега си има докажано во поглед на општествената одговорност, во соработка со Еколошкото друштво Виножито и учениците од Основното училиште Гоце Делчев од Штип, денес спроведува акција на садење на дрвца, за кои сите сме свесни што значат во поглед на производството на кислород и одржувањето на чист воздух во животната средина. Организаторот, Штипското еколошко друштво Виножито, со овој потек дава придонес во еколошката наобразба на учениците. Целта е да заштитиме животната средина и да се облагороди овој дел кај што е многу топло, знаат граѓаните дека треба да пошумуваме. Освен еколозите и менаџментот на Елкос, задоволен е и наставниот кадар од училиштето. Нашите ученици ја покажаа својата високо развиена еколошка свест, а што е најбитно тоа е дека изучувајќи ја физиологијата на растенијата, тие практична примена наоѓаат и на терен.